Добар ден, пријатели, и добредојдовте во уште една рубрика Прашање и одговори со Јосиф. Веднаш ќе почнеме со одговорите. Фисник Латифи, кој што прашува која метода на вежбање е најефективна за слабење? Кардио или тежински тренинг? Фисник, ако јас би се прашувал, ако треба да одбереме едно од двете, дали тоа да биде кардио или тежински тренинг, јас би го одбрал тежински тренинг, затоа што тежинскиот тренинг носи тенденција за да покачуваш мускулна маса, што по автоматизам во иднина ќе ти донесе поактивен метаболизам и повеќе трошење на калории и повеќе топење на масти. Од друга страна, тежинскиот тренинг има каскаден ефект, односно калории трошиш и после тренингот, затоа што телото се регенерира, но пак доколку си во можност да ги правиш и двата, во тој случај комбинацијата од тежински и кардио тренинг ти е најдобро нешто, затоа што обезбедуваш тренинг за целите системи во телото, и кардиоваскуларен, и респираторен, и мускули, и коски, значи комплетен тренинг ти е тоа и прави комбинација од тежински и кардио, како што е, на пример, кросфит, или можеш да направиш тежински тренинг, па да одиш на лента да истрчаш интервално, нешто што еве јас во моментов правам, така да јас би ти рекол комбинација, но доколку бираш еден, тогаш, како што кажав, одбери го тежинскиот.